Советничката на Левица, Сенада Ибраимова, поднесе оставка на советничката функција во Штипскиот совет. Оставката, која во писмена форма Ибраимова ја поднела на почетокот на месецот, е констатирана на денешната седница на Штипскиот совет. Според матичната партија на Ибраимова, таа локалната политика ќе ја замени со национална. Сенада Ибраимова ќе биде ангажирана во националната политика во партиско ниво, со што се повлекува од локалната политика. Ова е причината за доставената оставка од советничката функција, а и онака таа не живее во Штип. На нејзино место доаѓа универзитетски професор. Стои во соопштението од Левица. На местото на Сенада Ибраимова доаѓа вториот на листата на Левица, универзитетскиот професор Ангеле Михајловски. Инаку, ова е втора оставка на советничка функција во Штипскиот совет. Претходно, предвреме на лична иницијатива, мандатот го заврши и каратистот Емил Павлов, кој одлучи да му се посвети на спортот.